Политиката на Германија нема да се промени во однос на Македонија и Западен Балкан, без разлика кој да ја добие довербата од мнозинството Германци на изборите за нов состав на Бундестагот. Поранишниот македонски амбасадор во Германија Ѓорѓи Филипов за Алфа вели дека Германија како наш стратешки партнер ќе ја продолжи поддршката без разлика кој да биде на чело на сојузната влада. Според него, курсот на Берлин нема да се промени кон Западен Балкан и Македонија. Политиката на Германија нема да биде променета во однос на Европската Унија и во однос на Западниот Балкан, односно во однос на Македонија. Ние треба оваа шанса, односно и досега ни имавме голема поддршка, да ја зграпчиме оваа определба, зашто сега не само тој ресор како надворешна политика, ако биде на власт повторно, значи, ако дојде на власт СПД, шансите ќе бидат малку поголеми, бидејќи определбата на Социјалдемократската партија е проширување на Европска Унија, помагање на Западен Балкан, поголема улога на Европската Унија во светот, ослободување на сопствени сили. Она што е клучно според Филипов во наредниот период за Македонија е да го продолжи позитивниот тренд на политички дијалог, но истовремено и да ги искористи можностите од берлинскиот процес на економски и социјален план како подготовка за преговорите со Европската Унија. Улогата наша во целава, во овој момент е да ја продолжиме нашата политика на соработка со Германија, која што е и основен носител на берлинскиот процес. Берлинскиот процес, знаеме дека првата идеја, односно и основната е да ги навикне земјите од Западен Балкан да соработуваат најпрви на економски план, па потоа на политички план, на социјален план, како би влегле поподготвени во Европската Унија. Не треба ништо специјално да се менува, само треба да се разработува и натаму заедничката политика на сите економски, односно сите политички чинители во Македонија да биде поединствена. Колку е значајна Германија за Република Македонија не зборува само политиката, туку и економијата. Веќе со години Германија е број еден трговски партнер на Македонија со кој нашата економија бележи суфицит во трговската размена. Последнава година, извозот од Македонија на германскиот пазар е драматично зголемен, односно највисок во споредба со целиот регион на Западен Балкан. Во земјава се присутни дваесетина германски компании кои вработуваат илјадници луѓе, кои главно се дел од автомобилската индустрија.